Денес не во посета на основното училиште Рампо Левката, каде што се работи на првиот спрат, кој што ќе обезбеди прием на деца од предшколска возраст, односно нова градинка. Градежните зафати се одвиваат интензивно. Рокот на завршување на градежните работи е 60 дена, значи на почетокот негде на август месец треба да привршат, а потоа со средства кои се обезбедени од Министерството за труд и социјална политика треба да биде опремена комплетно со инвентар целата градинка. Вкупниот проект на изведување на ова нова градинка изнесе околу 3 милиони денари, во кој што е офатено и уредување на дворното место. Капацитетот на ова градинка ќе биде некаде за околу 100 деца од предшколска возраст, а сите средства со кои се одвиваат овие градежни зафати и уредување на дворното место се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Општина Прилеп и градоначалникот господин Маријан Ристески постојано соработуваат со предучилишната установа од нашиот град и го детектираа проблемот со помал капацитет за прием на деца од предучилишна возраст. Затоа последниве неколку години, значи сите заедно работиме на проширување и зголемување на капацитетите на постоечката градинка во нашиот град и ова е одлична можност, значи за излегување во пресред на стотина наши сограѓани, чии што деца ќе бидат згрижени во овој објект во состав на детската градинка наша иднина. Со овој проект е добра можност да се види дека локалната самоуправа води грижа за училиштата, градинката и дека е одлична соработка помеѓу овие три институции. Корист од овој проект како што ќе има целата заедница околу училиштето, така и самото училиште, бидејќи ќе бидат згрижени деца од предучилишна возраст кои понатаму своето образование ќе го продолжат во училиштето Рампо Левката. Како што кажа градоначалникот, работите се во полник, некаде на половина сме од работата. Задоволна сум од страна на изведувачот како ги работи работите и се надевам дека на почетокот некаде на новата школска година ќе имаме можност и да видиме увид во завршниот дел на овие простори каде што ќе бидат примени нови стодечиња. И таму и направено вам.